Добрината со добрина се враќа. Во едно далечно село си живеело сиромашно момче. Една снежна и студена зима во неговиот двор слетал голем и стар орел. Цела зима момчето го чувал и хранел орелот. А кога дошла пролетта, орелот посакал да си замине. „Сакам да те наградам за твојата добрина, момче,“ рекол орелот. „Ме чуваше и хранеше цела зима. Еве ти три пердуви од моиве крилја. Ако ти затреба помош, чукни ги меѓу две камчиња и јас ќе дојдам.“ Орелот си заминал, а момчето тргнало по светот за да бара невеста за жена. Стигнало до реката, на чиј брег една риба се препелкала на суво. Ја поттурнал и таа паднала во водата. „Биди благословено, момче. Сакам да те наградам за твојата добрина,“ рекла рибата. „Еве ти три крлушки. Ако ти затреба помош, чукни ги меѓу две камчиња и јас ќе дојдам.“ Момчето продолжило да оди и сретнало убав коњ во чие копито имало трн. Се наведнало, го извадило трнот, а коњот благодарен му рекол: „За оваа твоја добрина ќе те направам царски зет. Еве ти три влакна. Кога ќе стигнеш до царските дворови, запали ги и јас ќе дојдам.“ Одело момчето и стигнало до царскиот дворец. „Дал ти Бог добро, момче. Ако сакаш да ја земеш царската ќерка за жена, треба да влезеш во дворецот без таа да те види. Тоа е желбата на царот,“ рекол чуварот на царскиот дворец. Ги зело момчето пердувите од орелот и ги чукнало меѓу две камчиња. Орелот долетал, го качил на крилјата и го однел на врвот на највисоката кула. Кога го видела царската ќерка, не можела да поверува, но му наредила да се сокрие уште два пати за да се исполни желбата на царот. Другиот ден на брегот се појавила рибата. Момчето влегло во нејзината уста и таа запливала во реката што течела низ дворот на царството. Третиот ден, коњот го сокрил момчето во едно златно јаболко, кое се истаркалало до јаболкницата, под чија сенка седела царската ќерка. Од јаболкото излегло убавото момче. „Само ти, момче, со твојата добрина и упорност успеа да ги исполниш моите желби. Ти ја давам мојата ќерка за невеста. Аирлија нека е,“ рекол царот. Направиле голема свадба и си живееле среќно. Наравоучение. Добрината со добрина се враќа. Ана Витанова Рингачева.